Ниту еден посериозен туристички центар во светот кој претендира да развива авантуристички туризам не може да се замисли без соодветна планинска спасителна служба која функционира 24 часа и е подготвена да делува во најсложени временски услови. Во Охрид веќе подолг период обстојува таква служба во рамките на Црвениот крст, која неодамна преку програмата за прекугранична соработка со Албанија, финансирана од Европската Унија, доби две специализирани АТВ возила со погон на 4 и 6 тркала. Новата опрема за спасување во зима ни е од огромно значење на спасителите пред се за нашата безбедност, како и за безбедноста на повредените на планина во зимски услови. Возилата располагаат со дополнителна опрема, односно специализирани приколки со кабини за безбеден транспорт на повредени и болни лица во екстремни зимски услови, поради што членовите на спасителната служба, веднаш по приемот на опремата, започнаа со вежбовни активности, бидејќи оваа професија не трпи никакви импровизации и секоја грешка може да загрози нечиј живот. Со овој проект набавена е комплетна опрема за делување во зимски услови, лавинска опрема за лавинска безбедност за самите спасители, специјални теренски возила опремени со гасеници да можат да пристапат и на најнепристапните места во зима, со што регионот се здобива со значителни придобивки во однос на спасување и евакуација на лица, особено во зимскиот период. Опремата со која се извршуваат најтешките операции во спасувањето, како што е извлекувањето на терен во вертикала, ќе се користи и во случаи кога поради големи врнежи од снег некои села се одсечени и е потребно да се изврши дотур на храна и лекови или да се евакуираат болни и повредени лица.